проект предвидува дополнување на постоечките услуги и правење на понуда. Пример, имаме ние туристички водичи, меѓутоа или недоволно, или пак не во мрежа да може да соработуваат и кога еден турист ќе спие, пример, во Банско, да може да го однесе во Колешино или во Мокриево, Мокрино и така натаму, или пак во Радовиш, на влашките колиби, кои веќе сѐ повеќе стануваат атракција. Затоа овие денови се формира пет туристички јазли во Македонија и пет туристички јазли во Бугарија. Имено тие туристички јазли ќе ја сочинуваат мрежата, каде што сите тие дополнителни услуги постојат или може да се создадат, ќе ги стави заедно на една платформа, ќе ги понуди и заедно како, значи, сите чинители од овој регион, ќе можеме да ги создадеме тие конкретни понуди или продукти туристички за туристот да може сам да се избере што ќе јаде, каде ќе спие и колку дена ќе се задржи и истиот ќе може да ја плати таа услуга директно кај чинителите, со што ќе се одбегнат сите други, значи, кога ќе дојде самиот турист, ќе чека само некој да го презема, дали ќе е од автобуска, дали ќе е од аеродром, дали ќе е од било каде со патничко возило, ќе може да биде услужен, а со тоа да се создаде механизам за локален економски развој и во југоисточниот регион на Република Македонија, меѓутоа и во Благоевградска област во Република Бугарија. Ово што ве разбрав, овој проект планира надополнување на туристичката понуда со интернет некоја платформа, претпоставувам, и со туристички водичи? Да, значи, не само туристички водичи, да ќе бидат во игра сите хотелски сместувања, сите куќи за гости, како што е веќе познато. Имаме, кај нас сѐ уште нема таква категорија, меѓутоа, според алтернативните форми на туризам, веќе постои во светот и има кај нас мотели и куќи, меѓутоа не се искатегоризирани со што би можел туристот да може да знае и во какви услови ќе биде, затоа што сепак овие ѕвездите гарантираат некој квалитет и се знае во рурален развој, во рурална средина што значи три ѕвезди, во урбана средина што значи три ѕвезди. Исто така, би создал не само тие туристички водичи, туку сите тие кои постојат, кои дури и ние кои го работиме таа проблематика, ги има на теренот, може да се создадат, меѓутоа не се ставени во мрежи и не функционираат. Нам ни е целта да ги исповрзаме сите можни услуги и туристички понуди во регионов и да можеме да ги направиме во една програма и да се понудат кон туристи.